Основното осигурување на домот или возилото нема да биде доволно за да се добие одштета заради штети предизвикани од поплава. За да осигурителната компанија исплати одштета при ваква елементарна непогода, потребно е склучување конкретна осигурителна полиса. Катастрофалната поплава која го зафати главниот град пред десетина дена, освен човечки жртви, предизвика и огромни материјални штети во домовите и имотот на погодените граѓани. Со тоа, на површина испливаа многу прашања поврзани со осигурувањето на домот. Првично се појави дилемата, дали ако едно семејство има платена осигурителна полиса за домот, тоа значи дека тој е осигуран буквално од се. Пожар, кражба, земјотрес, поплава. Обичното осигурување ги покрива штетите предизвикани од пожар, удар на гром, експлозија или паѓање на летала врз објектите, но осигурителните компании се едногласни дека обичното осигурување на домот не ги покрива штетите од елементарни непогоди како поплава или земјотрес. Во основните ризици е вклучено и поплавување во домот, но само доколку настане отпукање на цевка во објектот. Со основното осигурување се вклучени, значи покрај ова пожарот, удар на гром, понатаму експлозија, луња, осигурано исто објектите се осигурани и од град, удар на собствено возило, паѓање на летала врз објектите, исто и манифестации и демонстрации. Тоа се тие основни ризици кои се офатени со полисата за пожарно осигурување. Исто така со овие основни осигурувања со пожарни, во основните ризици е вклучено и поплавата, меѓутоа само од пукање на водоводни или канализациони инсталации во самиот објект. Меѓутоа во комбинираните осигурувања или осигурувања што осигурителните компании ги нудат на пазарот на Република Македонија, значи постојат и пакети на комбинирани домакински осигурувања во кои се влезени и поплавите од надојдени води, бујици и високи води. Друго прашање поврзано со елементарните непогоди и осигурувањето е дали осигурувањето од автоотговорност, кое е задолжително за секое возило, ги покрива штетите кои елементарната непогода ги предизвикала и дали осигурителната компанија ќе ги покрие трошоците доколку падне дрво врз паркирано возило. Осигурителните агенти велат дека во вакви ситуации одштета се исплаќа само за возилата кои се каско осигурани. Обавезното осигурување од одговорност, од автоотговорност, всушност возилото не е предмет на осигурување, туку е предмет на осигурување автоотговорноста на самиот возач. Значи, во случај на паѓање на дрвене, во случај на невреме, со ова основно осигурување не може да се надокнадат штетите на осигурениците. Затоа постои категорија на каско осигурување, кој е доброволно осигурување и сите овие штети кои ќе настанат од поплави и паѓање на дрва во самите возила се офатени со каско, со категоријата на каско осигурување. Според податоците на Агенцијата за супервизија на осигурување, мал процент граѓани во државата ги осигуруваат своите домови. Граѓаните на Кочани претежно ги земаат основните пакети на осигурување во домот, кои вклучуваат само осигурување на градежниот дел на објектот, додаваат осигурителните агенти. Иако бројката на осигурани домови се зголемува во последните години, таа се уште е помала од 10% од вкупниот број продадени полиси.